Ама од една страна, колку и да е тешко, сепак јас лично, еве, сум горда што имаме дебати и надвор и јавноста треба да ги знае. Да, затоа што ова се политички партии кои што ќе претставуваат граѓани и кои што треба да работат за граѓаните. Но, јас пак ќе го кажам тајмингот. Токму сега, кога ВМРО-ДПМНЕ по сите мерења почнува да ја губи довербата кај граѓаните. Токму кога знам, со реконструкцијата на владата, се покажа дека воопшто нема испорачано тоа што ВМРО-ДПМНЕ очекувале токму од нив. И токму во период кога ВМРО-ДПМНЕ гледа дека со Знам не може веќе да ја дели опозицијата. И токму сега ги слушаме овие критики кои што, ајде временски да ги анализираме. Дали тоа што сега тие го кажуваат важеше и за пред 6 месеци? За кај нас, да. Пред 7, пред 8. Ама тие го бираат времето токму сега.